Ja za žal od mojeto iskustvo možem da kažem neka ne im verujem na grčkite političari koji će se dogovorat, a potoa nema da kažat ni nešto drugo. Zato во тие преговори мислам дека гаранции треба да дадат и некои други кои се за сега не се директно вклучени, но индиректно учествуваат во преговорите. Пред се мислам на Соединетите Американски држави, но и на представници од Европската унија.